Во моментов, во македонското општество оставаме многу лоша иднина за младите генерации. Оставаме загадени реки, загадени езера, уништени шуми, исечени дрва, загаден воздух, лоша урбанизација и така натака. Меѓутоа, она што мораме да почнеме да го учиме, дека мора да биде инклузивен процесот, дека младите имаат што да кажат, само мораме да им дадеме простор и платформа да го кажат тоа. Овој настан претставува се она што го работевме изминативе две години. Значи, нивни искуства, искуства на средношколците, на граѓанските организации, дури и институциите, како заеднички може да се работи и решават одредени еколошки проблеми. Имам заинтересирани млади кои веќе се активни, но тоа не значи дека треба да сме задоволни и дека треба да застанеме тука. Затоа вакви работилници не само што треба да има повеќе, мислам дека треба уште да се развиваат на обуки поконкретни, значи, за начини на застапување, за техники, за стратегии, за тактики, за методи и такви работи. Младите мора да сватат дека нема нешто што не кочи нас. Младите се најгласни, најмногу ни држат гласните жици. Ние може да викаме повеќе, ние може да протестираме повеќе, ние може да се активираме. Секој може на некој начин од она кое што најдобро го бива, да го приложи со цел да помогнеме и на животната средина и на другите социјални проблеми кои што го мачат не само градот како Скопје, туку цела Македонија и дури и целата планета, бидејќи овие се глобални проблеми со кои што се соочуваме. Во текот на целиот овој проект сфатив и целата суштина и колку е важна заштитата на животната средина, колку е тоа важно за младите, колку е важно тие да бидат активни и свесни за сето тоа што се случува. Бидејќи ние можеме повеќе да му кажеме на другите, да правиме што повеќе активизам, да се активизираме, бидејќи ние сме деца, ние сме помали, и да му кажеме уште на помалите дека ние можеме повеќе, за повеќе чист воздух, за повеќе здравје. Duhet të punojmë bashkë për një fëmijë të qartë, për një ambient më të pastër, për mjedis jetësor më të shëndetshëm dhe kjo na shërbeu si diçka shumë e mirë që ne do ta përcjellim tek personat e tjerë, do ta përcjellim te gjeneratat e reja, besoj. We have witnessed a lot of creativity, a lot of ideas, and a lot of commitment for and from the young people, which we are very happy to see. And this encourages us also to get engaged in this direction for the future. Она што SHAPE го покажа, нашиот проект, е дека без комуникација, без транспарентност и без отчетност и без отвореност на институциите од една страна и притисок од јавноста од друга страна, промени не се можни.